Трагиот автомобил што вода директно во водите на акумулацијата Калиманци говорат за трагичниот епилог на брачната кавга на сопружниците од Македонска Каменица. Случајот во полиција го пријавила мајката на трагично загинатата Тања Стојуковска. Во водите на браната Калиманци, кај место викано Рибница, забележано било тело како плута на површината на водата, за кое подоцна е утврдено дека било на сега починатата од Македонска Каменица. На брегот во близина на пронајденото тело биле пронајдени и трагиот возило кој вода до езеро. По извршен преглед на телото на починатата, констатирани биле повреди на главата и десната надлактица, како и долниот дел од грбот. По извршената обдукција, констатирано било дека смртта настапила како последица од давење во вода. Нешто по 16 часот вчера попладне дежурниот полицаец при контролна обиколка на акумулацијата во местноста Рибница во близина на крстосницата за село Дулица и Македонска Каменица забележал безживотен женски труп на површината од водата. Истражна екипа од Далчевската полициска станица веднаш се нашле на местото на несреќата. Го извлекле телото на удавената 31-годишна жена. Лекарите од здравствениот дом во Македонска Каменица утврдиле дека на телото има повреди во предолот на главата, десната надлактица и горниот дел од грбот, но обдукцијата покажала смртта на жената настапила како резултат од давење во вода. Се уште информациите не се потврдени, меѓутоа повредите по телото на удавената жена укажуваат на предпоставката дека пред да дојде трагичниот чин, освен вербална, имало и физичка кавга помеѓу сопружниците кај езерото. Во меѓувреме, синоќа и утрово стручни екипи трагаат по потонатото возило марка Ford Fiesta со штипски ознаки и сопругот на удавената, 41-годишниот Дарко Стилковски. Он беше домозет во Каменица. Кај дедам. И не знаеш причината, беше многу повлечено момче, мирно беше многу. Сега водите на Калиманци ја кријат тајната што точно се случувало вчера попладне на низиното крајбрежје. Истрагата за трагичниот исход на брачната нетерпеливост помеѓу сопружниците Стојковски, што ја потресе Македонска Каменица, е во интензивен